Планинарско-спортскиот клуб Осогово од Кочани традиционално секоја година по повод празникот на градот Петровден организира планинарски марш на кој учествуваат планинарски клубови од земјата и странство, како и планинари, рекреативци и влюбеници во планината. Оваа година по втор пат маршот ќе се одвива до локалитетот Раткова скала на надморска височина од 1250 метри. Стартот на маршот ќе биде од селото Пантелеј, а должината на патеката во еден правец изнесува 10,5 километри и просечно се стигнува за околу 3 часа. Планинарската патека, која во изминатиот период од страна на членовите на планинарскиот клуб Осогово беше целосно исчистена, трасирана и маркирана, има повеќе знаци и патокази. Исто така, обележани се и местата каде попатно се наоѓаат извори со чиста вода за пиење. Тежината на патеката се оценува како средно лесна и на маршот можат да учествуваат сите влюбеници во планината. Петровденскиот марш на кочанските планинари годинава се реализира по 12-ти пат, а ќе се одржи в недела на 14 јули. Од планинарско-спортскиот клуб Осогово повикуваат заинтересираните планинари и граѓани рекреативци да го пријават учеството на маршот најдоцна до 12 јули, заради подобра организација и утврдување на точниот број на учесници, за кои ќе биде обезбеден и ручек. Исто така, ќе бидат доделени признанија за клубовите од другите градови, како и за најмладиот и најстариот учесник на маршот.